Poštovani gosti, dame i gospoda, ljubenici po književnata reč. Dobro dojdete na festival na Evropska literatura Bookstar, v organizacija izdavačkata Kuća Anton od Skopje, a so podrška Evropskata unija i Mladinski od Kuća Vicenta. Ova literarna makašistije započne na 10. oktober so promocijeta na romanat Obezkostena na Izabel Veli. На 13 октомври продолжите, представувајќи го поетското доживување на Билјана Стојановска, зборовите немаат значење. Подва се дружете со Изабел Вери, ги угостите и студентите по славистика во книжевниот центар Антолог, местото каде што се уште во тек големиот сарам на европски книги. Промоцијата на романот 18% сила од бугарскиот писател Захари Карабашвили е претекст за денешната среќа. Имајте го авторот Петра Чука со нас. Мене не ми преостанува ништо друго освен да го замолам да прочита дел од својот роман и да не поведе ни за оваа книжевна реч. Маестро Попета. Добро вечер. Благодарам на всички, че сте тук. Прекрасна вечер сега, четвъртък, можем да сме някъде друга, да гледаме телевизия или кино, или да сме в заведение, в компания на добри приятели, но вие сте избрали да сте тук и аз благодаря на всеки един от вас. Да спираме и да си провеждаме и ще караме, ако не се разбираме нещо. Ще си... Да. Така че благодаря на всеки един от вас, че сте тук. Най-вече обаче искам да благодаря на Жарко. Къде е Жарко? Жарко издател в Антолог, хора като него, не знам, на Жарко на български език, на който има Жарко. Също ли има гърба? Също да тогава. Така че хора с Жарко, литературата към словото, към доброто общуване правят този свят на по-добро място за живеене и аз ти благодаря, че благодаря на теб съм тук. Как да продължа? Какво искате да прочетем? Значи няколко изключения от книгата. Вече ги чухте гласа. Сега ще опитам и да... Понеже аз не обичам да чета много, защото си губи много време. За мен е най-яко да си говорим и аз да научавам нещо за вас, вие да научавате за мен. Пък книгата всеки може да чете вкъщи. Но поех ангажимент към Жарко, затова ще прочита малко. Ще прочита, може би, само първата страница на този роман. Ако нямате нищо против, вече после, ти ще го преведеш. Скъпо. И може би да кажем, да прочетем това анотацията. За горе долу да видим за какво е история. Сега. Супер. Значи аз започвам пръв, така ли? Да. Няма я от 9 сутрин. Шторите в спълната са плътно спуснати, но денят все пак намира начин да влезе и то след камионът за буклук. Значи е сряда. Значи е 8.15. Има ли по-шумен шум от шума на камион за буклук в 8.15? Измъквам се от теглото, премествам се в дневната и се тършвам на дивана. Хладната кожа на тапицерия не помага да се унесе отново, а камионът е все по-близо. Изправям се, подместим една от шторите и ярък слънчев лъч пара на лицето ми. Събирам енергия и опитвам да повредя зеленото ревящо чудовище с поглед. От усилията обаче успявам да само да се разсъдя със себе. Гледам фрезиите във вазата на стъклената масичка, мъртви фрези и гумотна вода, останали следени. Отварям една тясното кухненско шкафче и от купа шоколад издърпвам един тоблерон. Вдигам от пола захвърлената вчера риза, включвам и тия, гладя с една ръка. С другата чупя и лапам триъгълници, обличаме слагавото връзка, правя днес кафе, опитвам ръкава си, докато ровя за ключове,
Навличам сила, за който тръщам вратата след себе си. Навън лъщи поредния корежния фиш на Калифорния. Завъртам старта на Тойотата. Завивам по Джеферсън Авеню и излизам на магистралата. Пет колони в автомобили в една посока, пет колони срещу положената. Съдръсване. Ръвжа талсто си, потрепва двигатели, брони прогаса, като преди стражение. На работа ми се за нея, не мога да спра да говоря много с нея. Това няма как да спре, само защото един от двама не просто го няма. Мога да спра? Опитвам. Ето, от този момент нататък няма да мисля за нея. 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 Няма. Ще правя йога, ще се отворя чакрите, ще повтарям ом, докато изчистя мозъка си. Ще ям гори с ръце, ще пусна врата, ще стоя на главата си. Мръзна ми да мисля за нея. Мръзна ми да мисля за нея. Мръзна ми да мисля за нея. На сутрешното събрание началникът Скот обявява поредните структурни промени в отдела. На масата са отворени пути и понечи има протокол в сок, дим и кафе. Клиничното изследване, защо климат и къде толкова силен тук, в своя посреден пореден стадий, след като бъдат уточнени някои, защо кафето е слабо и кисело, всеки да обърне внимание и така нататък. Началникът Скот раздава на всеки личните планове за следващото 3 месече в очите му тази живост, тази живост. Стискат ли лично ръцете ни, както умеят да го правят само ниските раз хора, могат да задържат по-долу. Къде съм? После всеки се запътва към своя светло си в кюбикъл, а Скот прави жест да го посерва в тъмно си един кабинет. Офисен минимализъм, бюро, монитор, лична малка кафе машина и контейнер, офисна вода, над който има плакатната дълга лодка кану, каяк, задвижен от гръбци. Под снимката пише Teamwork. Скот говори нещо със загрижен глас, гледаме с онзи поглед. Чувам какво ми говори, само кивам и ми се повръща. Он се помня. Не помня как минава останалата част от деня. Отвратително предполагам. Това е началото на един роман, който започва доста силно. Ако искаш, бих имало нещо против да го така, да започнеш по същия начин, или ако искаш да продължиш. Ще го прочитам мисля да ме носи, ако се продължи. Супер! Благодаря ви за търпение. Нема да мисля на нея.
Нема да ми се влага, нема да ми се влага, нема да ми се влага. Нема. Ке вежбам много. Ке си ги отварам чакрите, ке си повторувам ом, додека го чистам својот мозок. Ке ја дам ори со раце, ке пуштам брада, ке стојам на глава. Ом, ом, збудеја да мислам на неја. Ом, збудеја да мислам на неја. Ом, збудеја да мислам на неја. На утринската седмица началникот Скот ги објавува последните кадровски промени во одделението. На масата се отворени бутли со кровни, има сока портокал, чад и кафето. Клиничкото истражување, зашто кој не е толку силно да воде, во неговата последна фаза. Ом, откако ќе биде тутошен и мене, зашто камот е слаби кисело, сега да обрне внимание на протоколот. Формуларо 1574 во болничките центри. Сакам сега да обрне суштедно да ја попне документацијата на АРБ и крајат. Што да нам јас оде? За строгото запазување на процедурите на лекарскиот персонал. Како и са тие луѓе? Началникот Скотин ги раздава на сите личните планови за следното месечје. Но да го ви тоќи таква живост, таква живост. Енергично ми ги стиска рацете, како што умеја само луѓето со ни зокрасли. Мојата ја држи подолго. Каде су? Потоа себе тргнува кон својата свекосива подсека во која работи, а Скот ми дава знак да одам со него во неговиот темности в кабинет. Канцеларијски минимализам, биро, монитор, малечок кафемат, апарат за вода, над кој има постер со долг чамец, камун, кајак, придвижен со весла. Од сликата пишува Тимбург. Скот зборува нешто со загрижен глас. Не гледа со оној поглед. Не слушам што ми зборува, само кимнувам со главата и се повреќа. Оној поглед. Не можам да се сетам како боби на другиот дел од денот. Предпоставувам обратно. Писателите не трябва да читат. Тя го показва. Искам специално да благодаря на Душко. Такъв превод ти познал по-добре от мен. Направил си по-добра книга. Благодаря ти от сърце. Јасна Танковска и Анелина Бановиќ-Марковска.
Можели да замолам сега музиката, што се договаравме, жарко, ако ми е проблем. Греки, ова е роман, но истинска скица на зборот кој бара таква мултимедијална една потреба. Настанат е исто така од еден да мултимедијално активен артист или уметник. Ова фотографија што реагирате на слугната, на корицата, на книгата и сега на овој видео би, всушност негово авторско дело. Има свирена гитара на времето, како впрочем и овој лик што не води ни с книгата. А јас додека читав, ќе видите на разни изошто, цело време ми одеше оваа музика сега што ми сакала како... Кенни Хитон, The Road. Кенни Хитон, The Road Again, да. Само е типка за да може да се слушам. Не, нека, нека крне малце бати, ако не мала пауза се одовие. Иду се разсида. Е, учи се кога се тоа. Кога се тоа, да се. Ева, мата, кача. Не свако. Да, сега и два година, имам сам кучета да чекам и да одам. Снимам филм, изи урайдер.
пути да бидат тоа да ја ги скопят. Никой не ще пейте само за море. Джек Никол. Која ще ти Джек Никол? Која ще е вина за луѓе што се на работна запорна? Значи, била по-малцени до зборени психоактивни субстанции, не знае ни лучно да ли се отрегна, скоро стигало и од кемиско потекло. Била ти после патрува со своите клубни мотори, кани бебицов из Америка и на крај завршува, за жал, трагично. Значи, тук имам уште една апологија на отвореното патрувачко живење и движење, но, што се случува на 1974 година? По нашата Македонија изгледува пирата куќа цел свет од Помог Грузел, автор кој што помигува година дена на студиски престој из Медија во САД, кој што исто пишува за своите искуства во САД, има една точка во пирата на Саркани, во пирата на Грузел, која што е точка кога тие 20-та независна една од друг, тога Саркани има 6 години, не од тази училища, предпоставам, не е важно, додага на Тихиот океан и независно еден од друг, молам пристава, не можам без неја. Кога доаѓа таму и секој независно еден од друга, тука сум на крајната точка на запад. Подалеку од овој запад нема, значи што понатака со мене и што и како понатака ќе удат работите. Тук уште две вајки синхронии, мислам дека нема да ми се не интересни. 14.4. датум на раѓање на Захари Калебашиев и мој датум на раѓање, што да правам се погоди ја така да бодите. Тоа значи дека ние сме по хороскопско потек во овни обајцата, еве петна Захари, издржав да не му кажам пред малку. Как може? Е, не знам как може, тоа е тоа. Чудес. И уште една има точка синхронизација. Е, скажи, ера, Ракине Фитри Фрайди, повторно, повторно. Книгата тој пишува едно дел, че треба да ќе го прочитам после за одбрането на неговиот запад. Односно за дивиот запад. Тој фантастично кажа, разкажува, че открив дивиот запад и како подрумо на баба во романите на Карл Мај и така. Еска, која е таа точка на дадност? Јас лично до толку сериозно обследнага со никот и бедно од Карл Мај, што таа во екута, мораше да ја седе смишно во дене книгата да ја врати во библиотека, да не би се него одев таа вечер имаше други социалистични репуци на струја и за него одев девојче на 12 години од детемниците за фина што на неја грабна и да там пак да ја снимам во ДНК. Не си, значи тоа са тези синхронизации. Да се вратам ја на ова за пратувањето. Ова е момент во движење. Пред малко не можете да ме спитате во вечер, тоа бидејќи почнува со и казвата за Сахарата која што е загубена и да даде. Но цилата содржина на романот е слушна патувачка во својата бит. Тоа е фасцинација од слободата, како што рекох во читалки, како во историја, неограничено потичено, особено, може би, е луѓето што како што се тоа луѓето од источка од по-горано, биле спречени да патуваа НАТО. Кога беше твојот пријател и со народи, Георги Костадинов и НАТО, кога гледала спомна, со луѓето од Бугарија, како за сигурно скочила и Бог. Самата помисла да се оди на запад, порано била нешто што не можела да се дозвола да не било слободна и таква дајна, не би што беше јас на зависта и изолација. Така што ова е посебна една оземена со слободата и со отвореността. Со миграцијата, со дислокацијата, со сите тие креативно зацртани и како што вика Арматович и нужни предусови за раскажување. Тоа не може да раскажа од сте деки и од седечки стил на живот. Мора да пишуваш во движење, односно како резултат на движење. Во роман Захари има едно место што тупо ме бедеса, дека во Абистот јас, трети дел е крај, има 21 спор за пат. Avenue, path, track, road, freeway, trail, lane, street, pathway, avenue, drive, roof, wall, artery, path control, boulevard, expressway, highway, parkway, interstate, toll road. И сега да се чува што вика се чудна на мене бугарски од како тоа да прави да која би била нашата ситуација, вика он најдов само зборови од тоа кој во нашето семено стекло. Баба, дедо, фуна, чичо, тети, бате, тетка, дада, свиска, стара мама, руто, сват, свака, скрина, кум, слова. Фантастика.
фантастичен пункт да се согласите, кој што освикува и на итак пункту да развита. Од една страна кабелјанците 20 лира збор за пас вашите кафе многу патма, од друга страна кај нас 350 збора за семени и врски, значи кај сме ќе многу вкоренети и за земјени, за злото, за почвата, за фамилијата и поминалуја. Значи, тоа е она што е еден уциден момент, што покажува каде лежат нашите кутири разни. Мислам на овој континент, Европскиот, Балканскиот, Балканскиот, Балканскиот. Е, сега, другиот дел е, се става како абсолютен нит, како нит на битови. Нито за Запад е коренен на секаде, а мислам посебно кај факти како нас, да речам, народи, што ете мечтаја за таква една свобода. Тој е еден, според мене, all-inclusive мит. Корејо се крие битот за Тимиот Запад, се крие битот за Американскиот Сумин, за да се како тој се була се крие. Можно што да го отпочнеш шилото безброј пати од нула и да се сипа па море. Мит е она што е важно и што Захари го кажува и за нас сите е истина. Тимиот Запад е пред се лектида за сите нас, односно интертекст, кој што сме го научили од читање книги, од гледање филмови, од слушање ваква музика со која ете јас лично сум си ја создавала својата психоемотивна ментална Америка и на тој начин постигнуваш некаква трансценденција. Само малце било од романот на Захари за Западот. Откако паметам за себе сум сакал да видам дел од тоа. Зошто? Дали не може да се ги вмаѓа само идејата на Западот, како абсолютна сурова слобода? Американскиот Запад беше ничто да открива сами од засете во книгите, па и во натаму во фурновите. Слушайте го вас, во мојот Американски Запад имаше мести за Лоб Фаерхен и за Диметру, за Лесни, за Джейн Джойс, за Ланин, за Пачите и за Крабрата Чета на Бенковски, за Пико што седи крало Дарби, ама и крале Марко, Кристо Ботер, Ричард Лавовско срце, Кукьори. Мојот Запад сите беа синови на големата мечта. Како дете фантазирам, дека одреда да нас пару се близки години до ирокезите. Он нам како ученици кога не однесло во археолошкиот музеј во Варна и го видо на еден тракиски водач, падна во екстаза. Тоа беше лице на индијанец, лице на индијанец. Сега сакам дека бојот Американски Запад по територија во моите мечти, а не географска представа. Сигурно секој си има собствен Запад. Така јас го крстив овој текст за овој наслов, за овој роман, секој со својот запад. Стварно секој со својот запад и дека му е напомошен или запад. Трето и последно, нешто од упрстување на насловот и первичната постапка на овој роман, станува збор за фотографска проза со метафункционални елементи, значи каде што се зборува за метноста, која е незината, природа и така натаму да појаснам. 18% сила е почетната точка по која функционира светломерен фотоапарат и дае исто што и, да кажам, на секој неве што не обкружува. Така што на неве чудо каде се да дојде баш таквите проценти. Во книгава на едно место се случува нешто што јас го најавам парадоксот на Лино Житот. Раскажувачот ликот вози низ големите интерстейти на Америка, и гледа после дождот и дожитам. И тој не е сигурен со дека никој друг како мене предва патува, ни сега патува, ни друг како мене пишува и ќе напише и да тоа. Меѓутоа, само јас го гледам ова и дожитам. Значи, е виспеното и дожито што еден човек може да го види конкретното и дожито. Тоа е срштана на уметността, а не нешто друго. Послево една друга има реченица, нема таква друга како уметност, да се согласува, фала Богу, легална е силишка, да видиме на Бог и така натаму. Нешто од постапката на Захари, има еден ридарски теоретичар Бен Горен, кој пишува за чисти и нечиста поезија, за мешање на возвишено и комично, за нешто што е сериозно, трагично и нешто што е духовно. Толку тоа го прави. Захари, кога си гажува, например, за тој юнак, дека е најголемиот баксин со фотоапарат. И јунато, да, се си. Понатаму, ќе опишу на нивата дека е светла како панцир и зура, е веапанчна работа. Па ми, кога паците си свртат крв еден на друг, обично едниот гледа во минатото, другиот во сегашността. Јас
другия ден. И това е пак тази вечерта. Посетна да рибуваме мата за загубата, па вика, от нас остана само јас. И остана само јас. После стратокастерот беше најскандално нешто што има, да ви дарате ми како кутер, како фетиш, не само инструмент, предмет. Па после на друго место вика, от каде биде специјално за мене, некако ми ги глави си ту. Нешто за вас, ама оба си тоа индивидуално насочени стилови, како несоплатени си. Па после има истинските промени се, не ви ги даме на. Значи, да привршам, ова е не се пуде на луцидна, свежа, разиграна книга, книга што ќе ме грабне за рака, за потоа да не ќе измучи рака да по крај. Тоа е книга што ме води на прошетка по светот, биде и на рекламите, и на телевизијата, и на филмот, меѓутоа предочен, со еден сочен, неочекуван објектив и јазик. Но исто така и ме води на прошетка по себе, по вашата срмотија, за јавањата на љубовка. Сето тоа на еден сепак еден начин. Ја не сам ште мал сам сикава да бидам порадок и јас се сетам. Абсурдните диалози, што заради води со различните карактери кои се стрекаат во текот на
Но исто така може да биде и Paris, Texas, на Вин Вендерсон. Особено ако се взема предвид описите на американските пейзажи, видени ни случаите на сад, видени копапсани от умор, натупени во така и давени во мрз на Мартин. Може да биде и Рунда Ярик, дневникот на опилањето, снимен според новелата на Хартер Томас, ако се предвидат изпирите до зима с мрз, ти делам за мен на мозг на първата прилика и другого. И въобщо присутството на алкохол на книгата. Половинът на Зак се продажва Зак и Юнак на книгата. Со продажбата на Брекинг се трябва да си го смени животот, 18% сила може да биде и Брекинг Бед. Купната серия ще се проби на второ место на списокот на най-добрите серии на сите времења на Холивуд Репорт. И да нека да 18% сила е сито тоа, но и повеќе од тоа. Најголот се е одличен, но не патетичен љубовен роман, кој убедено се ќе биде и добар филм. Но на невидено се осмелува Мецона, дека роман, како и во многу други случаи на формување на литературни дела, сепак ќе остане подобрата варијанта на оваа приказна на водени структурните описи на надрешните бури на еден повреден човек, чие пренесување ќе биде на вистина тешка и изискувачка задача за актуалност, што ќе го должува ликот на Зак. Чи уште една врска со филмот, што е особено филмичен, романот има и настражувачка постапка што користи филмска логика на нарацијата, а тоа е совршено во сумасно со духот и сензибилитетот на модерните читатели, кои што се денес предусилно дисциплинирани на крај и сцени и спотовска режија. Во овој мрачен и место време замона роман, Карабашлиев користи таква техника, тој е по спотовска нарација, чија основна линија е збората на сетлиш битови и диалози кои го откриваат карактерот на неговата романтична врска со Стела, жената што веќе ја не има до него, но и неговата лична природа, која што е директна на моменти, груба, самоконочна, страстна во неговата тара. За да ја опишам овие спотовски раскажани моменти, кои што завршуваат со фини поенти, извоив неколку хайлайти од мој хайлайти од романот, кој што дете ми умило и ми цитираше, но ги си позволам да повторам некој од нив. Например, многу ми се попаѓа како Захари авторот ги пишува студентските денови и младишките сонови, па ги пишува сценарија за видео записи со телекоптери и брзи автомобили, а има мани да си купам петца за гитара. Како можеш да прави нешто да ти изгледа тупо да објасни во овој збожник? За ова прашање ја ќе да си го поставам. Ми се дупене како го објаснува со професионален статус како консултант во фармацијска компанија, не исполив со неговиот креативен дух на писател, музичар и фотограф, и закрија на место веди. Сега свајцам дека последни разбудени си работа напорно на тоа приходите да ми бидат високи, а се помирија по неописни во збора. На местото каде што го пишува Запад, кој што биде да шире да толку убаво го акцентираше, недостасува само уште една поетна, каде што Захарите како го откриваме со својот Запад и со таа група на Запад, која живеам последните години. Што е да пина критично после сета она вакцинација со Запад, за која што слушавме на сега. Еднакво ми се премисива на тоа со претензивниот пред нас, кога за смислата на уметността, кај што Зак главниот инак е смисла кој го емицира. Уметноста не е да правиме она што можеме, уметноста е да правиме она кој што не можеме. Има тука много интересни некои такви поенти, например, особено емоционална лака, субтилна е забележката за етапите на љубовта и споредбата со годишниот циклус. Прашањето што го поставува Зак, има ли љубовта во годишни време? Особено ми се тенди со средбата со шефот во Нјујорк и на крајот на романот и неговиот монолог во кој што шефот во еден момент на вистина на јунакот на нашиот роман му се испомена, ја споделува со него тагата по поразот и дека ние сами да си дотираме своите порази затоа што знаеме многу понатре во себе дека можеме да ги поднесеме. Не успеваме секогаш, но добро. А омилена ми е забелешката ни дрипа си на него служила да биде маш плак и фатиски чорот и отбра која е писал да сваде. Многи е цитати и каде ще да се открива вистината за структурството на Стела. Но бреката со Марихуана на вистина поминува живота, не на нашите глави, но на тук на неговиот пријател да
станете му помага во посредувањето да дојдете да слушате нарко мусори. Но и зато живува со тоји на промена и открива вистинската перцепција на модерниот заборешен свет, буден од мигот и од шансата и издолтан на правта на спомените. Оној, она перцепцијата што биде тука животот продолжува постојано треба да се оди напред, која што го сматрава како суштините одрези во животот околу нас. И сега 18% сиво, како што научи во книгата, е овој процент од самоглавна фотографија, која ги определува контрастите од црната и белата. И 18% сиво, овој роман, ги издалуваат него како полнокрвен на роман, од литерарната галантерија од типот на 50 нијанси сиво со кои што почнала овој размислува. Јас тоа тоа го препорачувам на кајата, да го препорачувам и да не се тука авторови и завршам. Многу интересно, открива една сентиментална реминесенција, со
всушност се работи за една лепша, по која сеќавањето за победата, за исчезната да сопруга ми сте била. Учител на пушката знаете како исчезнала, може би напуштила, но на крајот на романот дознавате всушност дека само го збор за една шокарка не сете за собеѓајка. И третото, наративно ниво се, па и можам да го наречам некако како метал-литерарен диалог, заправо се води во кратки секвенци како слешери, како слайдови, по кои всушност разговараат двата лика, значи двата јунака, и вие заправо дознавате со колку едноставни, ситни работи ние поминуваме животот и колку ни осамуваме во меморијата. И може би токму тој момент на слеш, на проблесоци, преку диалогот на двата лика, на Стела и на Зак, се осликува оној процент 18% сиво. Затоа што тој би бил тој изгореден, како да го наречам, идеална средина, остатото се контрастите во кои ние живееме. Живееме во контрасти на голема еуфорија, на голема тага, а всушност животот го прават оние ситуации кои некогаш не поминуваат и не забележително. Инаку самиот роман е всушност една метафора за мигот во кој живееме и би рекла дури дека на некој начин е голем примамник очекиво за оние читатели кои имаат известен сенс за вистинските пропорции на искуството, на животното искуство. Што би можела друго да кажам, што не кажам, во основа станува збор за едно носталгично писмо, барем така ќе го почувствувате, иако има примеси од еден сленг на гангстерски, како ќе го наречам, сленг, јазик, особено поради фактот што туку има добар баланс, значи на тој гангстерски јазик, нели, и на овој носталгичен дискурс, што ова проза, овој роман на Захари Карадашлиев би можел да влезе во овој жан, што се нарекува екшен носталгија, нели, може би така би требало да го дефинирам овој жан. Ликовите исто така се представници на едно транзицијско имиграцијско време во кое сега ние живееме. Инаку романот не претендира да биде некако голем метанаратив, туку укажува на симптомите на едно транзицијско искуство, во кое истен типче, значи бугарче, наше препознатливо балканче, гледува всушност во еден вестерн трилер, минувајќи го заправо патот од себе си до себе си. Иако овој роман всушност не флиртува со темата на емигрантството како социјален избор, сепак тука се детектира темата на бегството, заправо на бегството како духовен екзил на една душа, на патот кон собствената душа, ако можам тоа така да го дефинирам. Инаку би можело да се каже дека станува збор за една ретроутопија на самоизгон, на една потрага на ликот кон собствено порище, собствениот баланс на животот по ние 18% сила кои му да достигаат за да може да биде целосен. Интересен е и крајот на романот. Крајот наистина е многу симпатичен, мене особено ми се попадна. Може би ја тоа ќе го поставам како прашање, уловат ли ликот на шефот, па некако ми изгледаше многу насилен од метната како Deus Ex Machina, меѓутоа крајот е наистина многу романтичен, особено моментот кога ликот за да потоне во собствената носталгија, едноставно да се убие, утопи во неа, си го пушта филмот што пред неколку години го снимил заседни за Стела, касетата, нели, по која ја се наблюдува и себе си, неа е едноставно за целиот потоп е во таа носталгија ги одбива и парите што му ги нуди неговиот пријател, направо му ги дава парите на својот пријател за работа на другата, а всушност се одбива и понудата да направи кариера за која впрочем и дојде како талентиран фотограф во Америка, напуштајќи го соцреализмот, односно социалистичка Бугарија во 90-тите години на минатиот век. И тој момент на една, како да кажам, еден исчекор во фикционалноста, од реалноста, дословно во фикционалноста, е наистина еден многу носталгичен, убав момент кој романот му дава посебна шанса. Не знам, доставам нешто и прашања, во меѓувреме ако се развија некаква дискусија, од мене толку сладка честит и за издавачот, и за авторот, и за превозвачот. Благодариме на прекрасниот дискус.
4 дани. Сега авторот и вас прекрасна публика ќе ја препуштиме во друштво на преведувачот на романот од бугарски на македонски јазик, а тоа е господинот Душко Кезерски. Душко, пред да го поведете разговорот со авторот, ќе ме замолиме. Пате вечно разговорот ќе биде отворен. Чувствувајте се повикани, допустите се чувствувате испровоцирани да поставите некоја прашање. Би ве замолила како да го поделите малку со нас вашето искуство со преводот на овој роман. Поведете ме. Не знам што би можел јас да кажам, како да веќе, значи, интеграција си се искажа, ми останам да го догревам тенчерот, бидејќи на вистина мините анализите лаболки, на вистина и иначе на сите оние места за кои што јас сакам да зборувам со Дахари. Тоа што мене ме фасцинираше кај овој превод, значи, најважно е секогаш кога се преведува, преведувачот, да го сака романот, значи на него работи како работа од 8 до 4 часа, како тоа да заборави се до следниот ден. Беше многу тешко да се заборави романот, буквално и живее со него, бидејќи токму тоа што го спомни професорката Шегера, мислам, или Јасна Франковска, за мрсното Мартин. Во еден од оние моменти кога ми беше кога преведува, барав некои решенија, не може да се снајдам, оставив да отстојат малце. Нивното отстојување беше да ме близки од бар да пробам мрсно Мартини па да влезам во улогата. За преведувањето дури после 5 години пробав некои готски Тоблероне, бидејќи и тие се еден од битните елементи таму. И најважно од се, за сето време да ја преведував, музиката беше во позади. Значи, професорката Шелева имаше одрано одлични парчиња, но јас се трудев, значи, дојка го преведувам делот кај што е во Мексико, да слушам мексиканска музика, маријачи и се останато, па дури и на едно место каде што спомнува мексикански рап, морам да пуштам Inside in the Membrane од Cypress Hill, потоа ги преслушав White Stripes, додека пак за оние делови кои што се случуваат во социалистичка Бугарија, ги преслушував Штурците, тоа се како една, да кажеме малце, бугарска верзија на Битлси, но мисля така многу добри, ги преслушував Бетер, ги преслушував Сигнал, одлични рок групи, и сметам дека и вас ќе биде вистинско уживање ако да го читате на YouTube, отворите бугарска рок музика, отворите и други таблови со сите оние места кои што ги споменува Захари, Гледмилер, за да го спомнам, по тоа YouTube имаше песна и значи за сето време музиката е во позадина. Во оние моменти кога веќе не сакам да бидам преведувач, сакам да одморам, сакам уште еднаш да ги препрочитам тие делови за кои што барав решенија, со силната музика, со MP3 плеерот на телефон, повторно се шетав и ги преслушував сите работи. Чувал марихуана, не требаше, преќе марихуана, значи не требаше до два на добина, но сметам дека на вистина едно длабоко патување кое што е присутно во романот може да се доживе уште подобро, уште помедијално со музиката, значи позади со разгледувањето на фотографиите и на вистина мислам дека книгата не ме направи рамнодушен читател и рамнодушен преведувач, туку на вистина ме тераше како Библија да се чувам до креветот, да започнам со неја и да завршам со неја. Ти благодарам за Кари за тоа што ми даде таков формат, затоа што си го напишам. Ти благодарам. Истина, мислам дека можеме да започнеме со прашања. Повелете, драго Библија и вие, драги гости и презентери, идете за мката. Имаме микрофон. Супер. Благодарам на всеки един от вас. Наистина, ясно, Ангелина Душко, бе, Карна, страхотни сте и аз нямам търпение да си поговорим с всеки един от вас. Особена благодарност искам да изкажа и на моите приятели от Пен Центъра, Емис, Саша,
Благодаря, че дойдохте. Ми да почнем с вас. Почнем с Уейнбис. Почнем с... Той е прочитал книгата. Аз ще ти дам нещо. Не съм аз. Що да правя? Аз имам прашене да проведува. Давай. Како е можно Саве да пробаш да пишуваш во книгата, а оце нова марихуана? Да, да. Дали, дали заради тоа што е незаконски кај нас вака и не смеше да кажеш, а се друго кажа, а ова го премуче или па... Добро, па нема да одговори, знам, не бро. Не, никогаш не сум бил насочен кон тоа и мислам дека можам да си ги доживеам сите трипови само со читање на, на романа. Доволно, доволно силен беше. А и разговорот се снима, Епа, ја си ги да прашам, ајде како. Ајде, да. Љубопитник по националност и природа. Захари, дали ќе видете љубезен да вас одговори на ова прашање? Дали на вистина, конкретно, живо, искуствено, емпириски беше на сите овие места за време на престојот во Америка, значи по сите градови, по сите овие различни простори? Да. Па е кратки одговор, да? Да. Какво се правило? Никакво се правило. Прецизната маршрута на пътувањето, затоа што е тоа со автомобил, тоа воопшто не се мали влаци, а гледам дека прецизно се знаоѓаш на сите тие 21 патишта, значи интерстейтови и така натаму. Дали возеше со овие специјални направи на речени GPS или како се знаоѓаше во врска со тоа? Дали лично возеше, дали лично беше шофер? Да, като това не е правило на един трип. Правил съм един трип от изток на запад и друг трип, който не, не повтаря този, който е в, в романа. Тоест, романа е един трип, който е съставен от няколко етапи, но на същите. Свободата на това да сме писатели е, че можем да събираме, да компресираме време и, и трипове. Трипове, да, да, по всекоя значение. Всяко е значение. Да, благодаря. От пенот има. Господата от пенот. От пенот. Значи, да, значи, што ме интересира мене во областта на романот е тоа што мислам дека европскиот роман е навистина во голема криза. Може би и светска, таа, еве да речеме го. Веќе стотина години на нас бара форма. Значи може би содржината се изразва преку еве разни патешествија во прво лице, објаснување во трето лице, животот на други луѓе и така натаму. Меѓутоа, европската книжевност секогаш барала некоја комбинација да најде успешно помеѓу формата и содржината. Тоа што забележав во овој роман е што се обидуваш да направиш експеримент со формата, а тука пред се мислам на диалошките форми кои што се донесени на десната страна, на кога раскажуваш за своето, мислам, кога и се обраќаш на любената во своите мисли. Е сега, дали е тоа поради досада од самата форма на романесната форма, или пак тоа е порив внатрешен да се постигне динамика во раскажување. Дали, дали се обиде да направиш нешто поинтересно со наративната форма, визуелно? Да. Но, много хубав въпрос. Наистина, аз много обичам когато чета да има въздух. Аз обичам въздух. И един от начините да постигна въздух, да постигна свобода, а не... Има романи, които са просто много гъсто написани, с много думи. Няма, може да е 100 страници, роман, обаче много думи. Четеш, ах, мамо, много думи, бе, бати. И, и просто не се чете. А има романи, които са по 500 страници и вървят. Има въздух в тях, има дишане. И в този, в този мой роман, това беше моят опит да, да пречупя не само наративната структура, а и да пречупя възприятието, да дадам въздух. Когато четеш, четеш в първо, това са трите наративни, които говорим, тази наративна стратегия, вървим с преди и минало. И третото, третия тип е
третото ниво е не знае кога. Преди, сега няма значение, защото е само диалог. И това, подравнението от дясната страна, е моят опит просто да извадя, да изтърпам този тип поискования от нашия континуум на времево пространствен континуум. И по-скоро свързвам с поезията, която аз не умея. Аз съм най-лошия поет, който може да си представиш. И това е по някакъв начин така опит да избегам от скуката на романовата форма. Но абсолютно си прав за досадата от романовата структура, от романовата форма. Когато ти се върли да обществено на прашане, се занимаваш и с фотография. Да. И дали би можел да направиш тук мала ръка? Сега за нас тук, разработка, што ти помага фотографијата, на каков начин ево судејство со твојата проза, тоа е прво прашање. Второ прашање, дали си свирал на електрична гитара, мен да не си на ногу, и деки, и кој тука кажува дека има од бенд во Бугарија, а свирањето на електрична гитара и на акустична се сосема различна енергија и искуство, така. И, извини, 22-от збор за пат, што го нема во романот, Трип. Еве, 23-от да се стави дека го додадаме во Скопје. Да кажеш, во Скопје се додаде питане на мен на това, е как може да те гледаш. Ајде, поделим. Ей, това е. Трябваше да дойдем на гости тук, за да научим пак. Ей, за това обичам да си говорим, винаги научавам нещо. Да. И ние исто. Да. Добре, хайде. Първите два въпроса. Да, с фотография и за китара. С фотографията какво ме помага? Помага ми фотографското око е дресирано, тренирано око. Когато сега гледам... В Америка работех фотограф, снимал съм всичко от продуктова фотография, да речем, да снимам радиатори, до филипинска сватба. Някой ли знае ли, ако може да се представи какво е филипинска сватба? Да. Сещам се за... Кога разбирам, че всички сме еднакви? Аз съм фотограф, не да снимам филипинска сватба, 500 и колко души. Всички там много особени... Там имат кръстници, кръстници, не знам какво... Спонсори на сватбата, много са интересни, много са забавени. Обаче, срещата там с булката е вели колко се часа. Аз отивам, чакам и те имат казват... Казвам, нали беше в 5 часа, примерно, и така. Е, филипинско време, 5.40. Пък ние в България казваме българско време, 5.40. Викам, това си същата работа. Та, окото на фотографията за мен беше много важно, но винаги продължава да е важно какво има във фрейма, в рамката. И когато гледам, бях стигнал до там, че когато гледам хора, да речем, ако те гледам така теб, намествам се те да си между двете картини, да не ми пречат картините, примерно да не си така, картината да ти излиза от главата, ами да си между двете и главата ти да е в бяла рамка. Мисъл, деформации са, но обичам да композирам. Като гледам някой, аз си композирам през цялото време реалността. И това е малко дразнещо, но помага. Когато пиша, винаги обръщам много силно внимание на композицията и на кадър, на кадрирането. Дали съм свирил на китара? Да. И с фотографията. В фотографията, когато снимах фотография, особено улична фотография, аз обичах да снимам така, че да търся историята, невидимото в видимото. Невидимото в снимката. А когато пишех, опитвах да давам видимост на невидимото. Имаме мисъл и да направим видимо. Да визуализирам невидимото. Фотографията е точно обратното. Да визуализирайки да търсиш невидимото. Да, свирах на гитара, само че свирах по обратния начин. Много по
умните хора започват да свират с учител, започват да свират с класическа китара и така нататък. Аз бях много нетърпелив и имах електрическа китара, не свирих с акустична, нямах учител и свирих, естествено, бях много ограничен и свирих, имах 5-6 акорда и с тях съставях песни. Да. И това е пънк, нали? Но понеже толкова можеш, ти можеш да свириш толкова, колкото акорди знаеш. И така свирих пънк, свирих някаква енергична музика, която е по-скоро фрустрацията от това, че не можеш да свириш, а не това, че можеш. И много по-късно вече има група, правихме концерти, аз разбрах, че не става така. И започнах да вземам уроци с истински учител и той каза, господи, тази електрическа китара и започнах да свиря с акустична китара, който ме отказа от музиката въобще. Аз тогава спрях да свиря. И така, всъщност така завърши моят флирт с музиката. С акустична китара, много красиво, много хубаво беше, но се отвратих от своята некадърност като музикант. Тогава разбрах колко некадърен съм. Ти си бил електричен тип, това е проблема. Ти си знаеш как ти си електричен, какво? Кой от сетибилитети, какво пишуваш, какво? Да, може и така да е било, но тогава се отказах на 20 няколко годишна възраст. И да, това е отговорът на това въпрос. Ако не, аз не прашвам, прашвам. Колко другите книги са различни от 18-те, от 7-те сил и колко сагате по различни книги да се занимавате с различни теми, различни аспекти, различни от аспект дори и на стил? И що е новата книга, що от тя пишувате? Кой е обсесията, кой е що? Ве води последната книга. Аз в Америка живях от 2014 и миналата година се върнах да живея в България. И от тогава станах малко по-суеверен. Тоест, българите са много суеверени. Се чук дърпа в уши, чукаме на дървото, такива глупости. Ще изтекам да говоря за книгата, която пише в момента, защото никой не може да я завърша. Забелязал съм, като разкажа разказ, вечерта на маса, на другия ден не мога да пиша. Крайно, просто не мога. Нещо, има някаква енергия, която излиза с по-равен начин. По-равното го е оцема невинността на пишата. Ето, това е. Малко второ нещо научено в Скопие тук за 5 минути. Кое? Като седнеш до професор, просто... Не, професор не меше коли. Какво? Не меше. Кажи, ако има професор, орална традиция. Орална книжевност. Орална книжевност. Още има професор. Това не е ли оксиморон? Лого не е ли оксиморон? Кое? Орална книжевност. Епа сега, каква има да обновите, що се разкажувала от неолитон? Орална традиция, книжевност е книга. Епа да, имаш право. Ма литература, бе? Ей, много стара. Книгата, която е... Книгата, която пише сега, е повече свързана с България и по-малко в Америка. Вече героя е сега и тук е България, а преди и там е Америка. Тоест малко по-обърната е, но има един пласт, който е свързан с историята на България и с руско-турската война 1876 година. Как така, не ме пите, но така се случва. И ще се радвам, мисля, че ще е интересно. Другите книги са разкази, аз пиша и пиеси, те се играят, но колкото и да се старая, явно аз оставам за винаги разкрачен между България и Америка. По-скоро са неща, които пиша, питат ме къде пиша най-добре на самолет. Нали, между България и Америка, между Америка и България и така нататък. И мисля, че тази разколебаност, къде принадлежа, какво съм аз, защо съм тук, какво правя,
много плодотворна, има много стимулативна. И не мисля да се срамувам от това, не мисля да... Това съм... Така съм се родил като автор по някакъв начин. Макар че пише от 20 годишен, нали? Не е да съм прописал. Има някой, отиват някъде, поживеят някъде, дотижи и почват да пишат. И аз пиша и в България и преди това, но... И това съм... Това ми е моето кръска, милия. А како дојде до објавување на овој роман во Америка? Затоа што на вистина читав дека има добри одгласи. Како се случи да се преведе, да се објави, на кои беа патишта, како не е тајна? Тајна, няма тајна. В Америка излезе 2-3 години след като излезе в България. И тогава започнах по най-традиционните пътища. Писателски конференции, търсене на литературен агент. Всичко както се трябва. Имах една литературна агентка, която много е трудно в Америка да се намериш литературен агент. Супер трудно. Обаче, особено ако си от някъде другаде. В Америка 3%... Това се съм. Добре. 3% от литературата в Америка е неанглезична. Само 3. Само 3. Не е повече, да. Можете да си... Зато е прашно. 3%. В тези 3% влиза македонска, българска, сръбска, китайска, корейска, френска, филипинска, всяка литература. 3%. Ужас. Самата идея да си част от това е абсолютно нелепо. Ако знаех, че има 3%, аз нямаше да пиша. Аз после разбрах водолата. Когато си намерих агентка и тя каза много харесвам този роман, първо го пратих и тя ми се обажда след 2 дни. И точно както теб и аз ме каза, много харесвам така и много говорим по телефон. И тя казва, много първо сте по-шо с най-добрите неща. Много ми харесва тъда да... Обаче има някакви проблеми, трябва да ги говоря. Викам, какви сте проблеми? Ами, първо, героя ти има твоето име. Аз си към и помня. Ами каза, голям проблем. После обижда вика всички жени. Много вика обижда жените. А пък в Америка читателите 75% са жени. И ги обижда жените. Какви обижда аз? Мисля, че моя герой много обича жените. По-скоро една жена. Ами каза, на едно място казва, че са дебели, на друго място, че са това. И вика всъщност той обижда, вика и други. Има там корейци обиждал, после гей обиждал обществото. Обиждал други общества и каза, всъщност той вика, но ти остават читатели. Аз никога не бях се замислял, че съм обиждал с моя роман, моя герой. Тя обиждал много групите в Америка. И казвам, ами, тя първо, нали, това не съм аз, това е моя герой. Тя каза, да, но той има твоето име. И каза, дайте първо да говорим.